Ова е сетот од краткометражниот филм Коливо, кој го отсликува секојдневието на Дана, чиј живот одеднаш се разоткрива кога на традиционалното коливо ќе се појави нејзиниот поранешен љубовник Марко. Филмот се снимаше во делчевското село Град по сценарио и режија на Андреј Илиевски Волкашин, кој е по потекло од делчевски град. Јас требаше да заминам во Шпанија за неколку месеца и баба ми специјално рече: „Мора да заколеме свинчето, Андреј да јаде месо пред да иде.“ Ми дојде на идеја за да направам за краткометражно сценарио, колку би било интересно, колку ствари се случуваат одеднаш кога се случува некој таков празник, оти тоа е празник на некој начин во нашата култура. Во филмот улогите ги толкуваат познати македонски актерски имиња. Лабина Митевска ни ја толкуваше главната женска улога и секогаш си мислев дека кога ќе снимам во Македонија, ќе ја поканам неа за да работиме заедно. Потоа постепено во екипата се вклучија Јоана Поповска, што е прекрасна наша глумица со огромно искуство, Дејан Лилич, Симеон Дамевски. Но меѓу нив и две девојчиња од Делчево, на кои ова им е прво актерско искуство. Ние глумиме во филмот деца кои си играа покрај бунарот. Краткометражниот филм премиерата ќе ја доживее на еден од реномираните филмски фестивали во Европа, пошто ќе следуваат премиери во Македонија и Делчево. Филмот се работи во копродукција помеѓу Веда Film Productions од Македонија и Концепт Студио од Бугарија. Филмот е поддржан од страна на Агенцијата на филм на Република Македонија, Националниот бугарски филмски центар и Општина Делчево, како и фирми од Делчево, Виница и Скопје.